Уште пред една деценија како искуство донесено од странство, Битолското училиште Свети Климент Охридски само иницијативно почна примена на смарт табла во наставниот процес на училиштето. Тука се прави иницијатива да се аплицира за добивање на грант за од проектот за модернизација за набавка на смарт табла и успеавме, значи успеавме со тимот кој што во тоа време беше активиран за таа работа. Понатака, кога се видоа придобивките за користењето на смарт таблата, беше премногу експлоатирана ова, да речам, училница, медиатеката, каде што е поставена. Дел од нас, односно и од родителите, дојде на идеја да се набави уште една таква донаторска смарт табла и на иницијатива на родителите, на советот на родители, се стекнавме со уште една смарт табла која сега се користи во оделенска настава. Значи, сега ни е поделено користењето, значи имаме смарт табла и за предметна и за оделенска. Веќе со самото увидување на корист од смарт таблата, веќе родителите се во тек на нова иницијатива, значи имаме донатор кој што се јави и за трета смарт табла, значи веќе од наредната учебна година ќе имаме и трета смарт табла. Набавката на смарт таблите во ова училиште покрај што има за цел да ги следи модерните текови и развој на технологијата, допринесува и за задржување на вниманието на самите ученици и олеснување за наставниците при доближување на наставните содржини до децата. Секоја смарт табла, секако со подобар квалитет, има соодветни наставни апликации по различни предмети. Значи, конкретно, со моите, да речам, скромни познавања, можам да кажам дека особено е зголемена нагледноста по математика, понатака ликовно образование, македонски јазик, значи јазичната група на предмети, природната група на предмети, со самата можност на пристап на интернет, со самата можност на истовремено цртање, поместување на предмети, објекти, сечење, боење, значи се она што може лаптопот или компјутерот да го реализира, сега и со допир, значи со допир се тоа се прави и на вистина смарт таблата представува една можност и вниманието кај дечињата, нормално со нагледноста да се зголеми и организацијски да се постигнат поголеми ефекти во совладувањето на материјата и постигањето на целите. Како училиште со успешна реализација на инклузијата преку соодветниот комплетен кадар за работа со вакви деца, смарт таблите се алатка плюс. Дечињата со полно внимание се фокусираат. Секако, инсистираме тие деца да работат заедно со другите ученици, значи што помали да се тие индивидуални часови кога се работи со нив, меѓутоа генерално и со децата, значи кои што се инклузирани, тука имаме многу поголеми можности за работа. Значи морам и да напоменам, особено добар ефект има и кај талентираните. Значи, оваа фаза во која сега веќе влегуваме на се поголем акцент на работа со талентираните деца, кај талентираните деца исто така има голем ефект, бидејќи тие веќе ги откриваат дополнителните можности и тајни на работа со смарт таблата. До сега во училиштата ни земјава се инсталирани над 100 вакви табли кои наоѓаат широка примена при реализирањето на наставата на најсовремен начин. Процесот на замена на класичните табли, креди и сунгери со така наречени смарт табли ќе продолжи да биде дел од програмата за работа и во следниот период, информираше пред неколку месеци заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски.